Дива депонија веќе неколку месеци ја гуши населбата Три Чешми. На градот му се случува целосна хаварија. Расфрлено ѓубре, полни контејнери се редовна слика во секоја населба, па и во населбата Три Чешми. Обвинија денес на пресконференција Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Во текот на кампањата, градоначалникот остро критикуваше за наводните купишта ѓубре и градежниот шут низ Штип. Заедно со СДММ организираа божемни акции за собирање на отпад низ населбите. Меѓутоа, откако СДС дојде на власт, градот тоне во ѓубре. Иако граѓаните се револтирани и секојдневно објавуваат фотографии од загадени подрачја на социјалните мрежи, властите како сѐ уште да се на меден месец после изборите. Почитувани сограѓани, на Штип му се случува целосна хаварија во последно време. Расфрлано ѓубре на сите страни и полни контејнери се веќе редовна појава во сите населби. Веднаш после пресот и акција на дело. Овој смет ќе го исчистиме, а овде контејнер не смее да постои. Еве, ги повикувам комуналните инспектори, ова е работа за нив. Значи, они да си ја вршат својата работа, бидејќи садовите за смет кои ги имаат граѓаните овдека, во оваа населба, се доволни за една недела. Штипскиот градоначалник ја повика опозицијата да излезат на терен заедно со нив. Да ги повикам од опозицијата, од ВМРО-ДПМНЕ, да се приклучат, не само да ги одржуваат пресовите, туку еве, денеска можеше да бидат овде заедно со нас, да направиме едно добро за граѓаните на Штип и на населба Сењак. Еве, утре сме во населба Дузла, ќе ги очекуваме да бидат присутни таму, сѐ со цел да направиме еден чекор кон поубав град и кон поубава животна средина за нашите граѓани.